Пријатели на Кантар, се наоѓате на вистинската фреквенција за добивање на свежи информации од Македонија, од светот, културни информации, информации од спортот и технологијата. Денеска заслужно на нашиот ѕид насловот за младите брачни парови кои сакаат да го планираат семејството, совети за зачнување по желба. Сакате син или ќерка? Избор за најдобар регионален изведувач за 2010 година. За девојките. Фризурата говори за вашиот карактер. Интересен текст кој што заслужува да го погледнете. Нешто што во моментов е многу актуелно во Македонија, Манаки, фестивалот се забрефта. Ова е насловот кој што го нуди денешното издание на Кантар. А за љубителите на арт архитектурата, погледнете неколку неконвенционални градби. Можеби ќе се зачудите од името на текстот, меѓутоа прочитајте го за да видите за што станува збор. Неговиот наслов е Влакнести хеланки. Заврши фестивалот на лебот во Македонија, ова беше фестивал со хуманитарна димензија. Дали сте знаеле дека и солзите имаат лековита моќ? А еве го и најмладиот имитатор на светот. Извагајте ги вашите вкусови на форумот на kantar.mk.